Во поглед на постапката за поведување трофаз на напојување со стара зграда, потребно е за договор управител или председател на заедницата на собствениците да се обратат до ЕВН Македонија, додека пак начинот на плаќање се регулира со договорот за заемни односи како и со планот за одржување на зградата. А за трошоците што останале со преземање на активностите врз основа на одлуки донесени на начин пропишани со законот за домување, поточно одлуката за која гласале повеќе од половина од сосениците на посебните делови, одговараат сите сосеници на посебните делови без оглед на тоа дали гласале против предложените одлуки.